Почитувани, ви посакувам Божиот благослов да остане со сите вас. Кога тагата ќе дојде. Апостол Павле во Евреите 9 глава 27 стих вели вака: И како што на човекот му е определено да умре еднаш, а потоа суд. Да, кога тагата ќе дојде. Некогаш некоја мајка ќе постира за загубата на својот син или ќерка и читајќи го тоа не може човек да биде рамнодушен на болката на другиот. Нашите емоции тогаш се разбудуваат и не опфаќа тага. Факт е дека болката не може со ништо да се отстрани или да се заборави. Тоа е многу тежок момент за семејството и за секој човек. Смрт, мора да признаеме, ни донесе многу голема тага, неподносливо и страшно, што не може да се опише со зборови. Во такви мигови не може никаква утеха да се даде, но на сите ожалостени може да им се каже една порака која доаѓа од Библијата, од Светото Писмо. Да веруваат во Исус која победи смртта и да се надеваат во Него. Да бидат секој ден на молитва и да го бараат Бог на утехата. Библијата вели дека Бог е Бог на трпението и на утехата. Апостол Павле и другите негови соработници, кога се наоѓаа во тешки неволји, вели дека Бог ги утешувал во сите нивни маки. Тој вели вака: Благословен Бог и Таткото на нашиот Господ Исус Христос, Татко на милосрдноста и Бог на секоја утеха, кој не утешува во секоја наша неволја. За ова нешто можете да се прочитате во 2 Коринќаните 1 глава. Овие зборови од Павле се запишани преку инспирација на Светиот Дух. Бидејќи сите напишани зборови во Библијата, во целата Библија, се дело на Светиот Дух. Ако се има предвид ова, тогаш јасно е дека Духот знаел оти на луѓето ќе им треба секојаш утеха. А Библијата вели: барајте го Бог на секоја утеха. Не вели на одредени утехи, туку на секоја утеха. И така, кога има смртни случаеви, или кога доаѓаат тешки болести, и кога има прогонства заради верата и разни други потешкотии, барајте го Бог на секоја утеха. Тој знае да ублажи, да залечи и да ја преврзе секоја рана која е отворена и боли. Да, Бог е наш татко, татко на утехата. Барајте го, да го бараме секојаш во секоја пригода од нашето живеење. И што може Бог да ни даде? Тој може да ни даде ново срце. На една христијанска телевизија видов еден редок случај кога една мајка со слушалки го слушаше срцето на својот син пресадено на друг човек. Тоа беше навистина трогателно, емотивно. Па тоа е срцето на нејзиниот син, кој го слуша и е живо. Таа не може да го види ниту срцето, ниту синот, но го слуша како чука. Радоста на жената беше неопишлива. Тоа е една мала утеха и верувам дека нема да престане до крајот на животот да го посетува човекот во кого е срцето на нејзиниот син и со слушалки постојано да го слуша. Но, колку и да е тоа утешно, сепак еден ден и човекот кој што има пресадено срце, и тој ќе умре. Тука на оваа земја ништо не е трајно и ништо не е вечно, како што вели Павле, и така на човекот му е определено еднаш да умре, а потоа суд. Значи на оваа земја ништо не е трајно. Тоа некако ме инспирира да го поврзам со Библијата, каде што Бог преку пророкот Езекиел вели вака: И јас ќе им дадам ново срце, и ќе вдахнам нов дух во нив. Ќе го откорнам од нив нивното камено срце, и ќе ставам во нив срце од месо, за да одат по моите наредби и да ги чуваат и да ги вршат сите мои закони, и тие ќе бидат мој народ, а јас нивен Бог. Тоа е запишано во книгата на пророкот Езекиел во Стариот Завет, 11 глава, 19 и 20 стих.
Овде јасно зборува дека новото срце нема да биде само за еден кус период, да речеме од 70, 80 па и 100 години. Туку новото срце, што ќе го всади или даде Бог или оперира, ќе биде вечно и нема никогаш да умре. Вечно ќе чука. Бог тоа што го создава трае вечно. Затоа дозволи му на Бог да направи голема операција на твоето срце. Тој ќе го извади старото, грешното, расипаното, трулото, гнилото и ќе ти даде ново и вечно. Замисли, почитуван слушателу, вечно срце, односно вечен живот. Вечното срце е духовно срце кое е послушно на Бог и кое е спремно да му се покорува на Бог во се. Човекот се раѓа со грешно и расипано срце, но Бог сака да му даде праведно и добро срце, кое нема да умира никогаш. Тоа може да се случи само кога Бог ќе го всаде неговиот дух, светиот дух, во твојот живот. Направи оваа важна операција, додека лекарот Бог го држи скалперот во неговата рака за добра операција. Бог да ве благослови, почитувани. Амин.